Учество на младите и неформално образование во средните училишта, младински активизам, логистичка и програмска поддршка и млади на пазар на трудот се 4 стратешки области на кои е фокусиран Советот на млади при општина Битола во 2016 година. Програмата за работа на Советот на млади беше изгласана на последната седница на Советот на општина Битола. Неформалното образование и учеството на младите во средните училишта, во овај дел ќе се обидеме да го покрениме на некој начин повеќе и неформално образование да се користи во формалното образование, меѓутоа и ќе иницираме за воведување, односно креирање на младински организации и средношколски организации во самите училишта. Во делот на логистичка поддршка ќе понудиме на серија на обуки и семинари што ќе ги организира Советот на млади, меѓутоа истите ќе ги држат тренери, искусни тренери. Во однос на младите на пазарот на трудот ќе им понудиме на младите некои можности како да стекнат некои работни навики, обуки во соработка со Агенцијата за вработување на Република Македонија и со локалните институции, практикување на практиканство, па и волонтерство за стекнување на работни навики и работни вештини. Во 2016 година Советот на млади при општина Битола во делот на младински активизам ќе поднесе повеќе иницијативи. Во младинскиот активизам ќе се потрудиме односно ќе покрениме иницијатива за воведување на патеки за слепи лица, за поставување на коштабли низ целата општина Битола, значи ова е во делот на спортот. Исто така ќе покрениме иницијатива и за отварање на сувенирница како фан за фановите на фудбалскиот клуб Пелистер од Битола, така да овде се тие иницијативи кои се од големо значење и од голема важност. Исто така ќе покрениме иницијатива за да се отвори младински културен центар во Битола. Советот на млади во општина Битола во својата програма за 2016 година има предвидено изработка на веб платформа, која ќе ги содржи сите информации за организациите членки и нивните активности. Платформата ќе овозможи отворен пристап до информации, упатување на прашања и експертска поддршка од страна на организациите за одговарање на отворените прашања.